Согласно член 14 од Законот за граѓанска одговорност за навреда и клевета, Александар Хилјадников од Штип во законски предвидениот рок го дава следниот демант. Имајќи предвид дека на ден 8.5.2021 година на вестите на телевизија Стар имате објавено прилог, изјава од граѓанин и коментар на ваш новинар, кои се во целост невистинити и неточни. Имено, од моја страна во периодот од месец септември 2020 година до месец февруари 2021 година, во неколку наврати и беше понудено на сега оштетената плочките да ја бидат доставени на домашна адреса, на што истата бараше плочките да останат во мојот деловен објект уште некое време, а поради тоа што истата немала каде да ги чува и складира, а во тој период немало ни да ги поставува истите. Во периодот од месец март до месец април 2021 година, кога оштетената ме контактираше, од моја страна и беше укажано дека плочките се сѐ уште кај мене во деловниот објект, но дека не работам овие неколку недели бидејќи имав здравствени проблеми и бев хоспитализиран. Дополнително, целосно невистинити и неточни се изјавите за наводни мои долгови кон трети лица, кога истата не знае, ниту пак може да знае за моите должничко-доверителски односи со трети лица.